Му бевме преклани и лани. Еве не и оваа година на 15 април. Кај Ибуш на гости. Нашиот домаќин има точно 107 години и веројатно е најстариот жител во државава. Ако баба лаже, лична карта не лаже. Роден е на 15 април 1918 година. Како си, Ибуш? Дали си ми добар? Добар. Супер. Од време на време прошетуваш малку? А, беше, да. На сонце малце да те фати, а? Да. Можеш? О. Пред врата. Пред врата има на столица, тоа, на сонце. Така, госпоѓа. Сабајле рано она доаѓа. Ќе донесе било што. Ма секој ден. А госпоѓата е Хасима Зекировиќ, пензионирана медицинска сестра и соседка задолжена за здравјето на Ибуш. Во текот на изминатава година имаше здравствени проблеми или работата си тече фино? Па од време на време, како што кажува комшијата, од време на време може да му се влоши состојбата, ќе падне доле, али не се жали многу. Ќе седне, ќе легне, не се жали многу. Понекогаш ќе излезе до пред врата кога е малку сонце, али со бастун. А сега еден период не излегува, али воглавном добра е состојбата. Се јаде нормално? Да, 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 јаде. Велија Дургути секое сабајле е во серава каде живее Ибуш. Сабајле, 7, 7 и пол сат, јас доаѓам тука. Ќе му земам кросан Seven Days вишна, он тоа јаде и понекогаш син погача сака, ама срединка. И ајран. Ајран, пошто е малку ќе се измучка, ова, солен, он тоа сака и само ќе ми направи супер. Е, значи, тоа ми е мене, сабајле ќе доаѓам, сабајле доаѓам, го посетувам, ова, ќе му се доближам близе да видам, а, вика, Велија, Делија. После на сцена стапува првиот комшија Музафер Мустафа. За доручек беше надлежен Велија, а вие сте надлежен за? За ручек, вечера му даваме, секој ден го чистиме, го одржаваме, бричиме, го бањаме, све тука сум јас. Скоро по 10 пати на ден доаѓам, секој сат доаѓам и проверувам, правиме муабет и така. Дисциплиниран е, слуша? Да, да, ме слуша, мене ме слуша. Што е обично на менито за ручек? Па ние што јадеме дома и за него ќе биде. Све, манџи, пита, све живо. И ние сме као една екипа. Значи, една екипа, имаме, што вика, комшија, ама секој си ја знаеме својата работа. И некој ќе каже дека нема човештина во Македонија. Има, ама тоа не е вест. Слушајте понатаму. Сега скоро, кога беше, нема ни месец дена, доаѓа, ми вика Ибуш ага, вика, Велија, вика, немам топла вода. Излегува, еве ти на врата, комшиката. Викам, бе, викам, е, бе, абе, викам, топла вода нема. Вика, ќе му кажам на Музафер комшијата. Утре доаѓам утре ден, кога гледам, бојлерот е сменет. Значи, свака час. Удираат топлини и емоции од сите страни. Комшилукот живее за Ибуш, а Ибуш живее за и од нив. Со памет е многу добар, со здравје, сам ќе стане, сам кога доаѓам, ги пере чашите, ги пере ова што му носи комшијата од вечер, од тога 7 сат, 6 сат. И ќе ги, абе, остај ги, не, вика, јас сакам, вика, срамота ми е, вика, на комшиите, вика, да им дадам прљави. Има една поговорка, на младиот му треба пари, на стариот му треба пажна, некој, вика, зашто младиот шета, иде горе, му треба пари, а на помладиот, постариот му треба пажна, некој да се вика, за него да се грижи. И ние не го даваме него никако, не го даваме никако, ни по домови, ни го, значи, додека сме колку можеме, значи, не сме се пожалиле никогаш, еве што се вика, тука се, ни, абе, јас да, не, не, не. Секој си ја знае својата работа. Раба Мифтерем Роџо специјално го поминува пола Скопје за да го види Ибуш. Во аеродром же има стан, да. И овде имам, да. И со Велија ние се знаеме. И затоа ми зема од мене, да. Колку пати доаѓате во неделата да го видите Ибуш? Па, два-три пата доаѓам. На времето работел во патишта и комуналец. Имате 85 години, ама сте младолик. Ето. Како вака? Е, па јас работев со булуже стално по планини. Во Мавро работев, цела Скопска Црна Гора преврчав. После од Градско Неготино, Демир Капија, Миравце, Смоквица, Ѓалото Стојако до грчка граница смо работеле за Раде Кончар, Загреб. Пат од стуб на стуб морале материјал да носат и да монтира. После у Паланка сам работел исто, од Ранковце до Жидилово. Тамо, 66-та година тамо сом работел. Да заклучиме. Џабе козметичари, џабе фрлање пари. Земи си булдожер и оди на планина и ќе бидеш младолик. Е, па, ето така, да. И за крај, мал куриозитет. Мустафа, ова е вашата внука? Да, внуката. Тоа ми е внука од син. И таа му е денеска роденден. Денеска прави 4 години. 4 години полни. Ибуш има 107 години, нашата Славеничка има 4 години, меѓу нив е разлика точно 103 години. 103 години. Голема разлика. Ама добро, Ибуш е како да нема 107 години. Мора да си бил екстремно добар човек, кога волку те почитуваат и те сакаат соседите. Ибуш, се гледаме до година на 108-ица, а за вас, комшии и пријатели, поклон до земја.